Бајколенд. Аудио бајки. Кој знае да чека, радост го чека. Во едно мало весело село живееше зајаче по име Тимо. Тимо беше љубопитен и добар, но имаше еден мал проблем. Немаше трпение. Сѐ сакаше веднаш. Веднаш да порасне морковот, веднаш да дојде пролетта, веднаш да научи сѐ. Еден ден, старата желка, баба Лина, му подари мало семе. „Ова е посебно семе,“ му рече таа со тивка насмевка. „Ако се грижиш за него и ако стрпливо чекаш, ќе те изненади.“ Тимо радосно го засади семето. Уште следниот ден трчаше да го провери. Но ништо. Следниот ден пак ништо. „Ова семе не е добро,“ се налути Тимо. Баба Лина полека му рече: „Некои работи растат под земја, пред да се појават над земја.“ Тимо реши да слуша. Секој ден го полеваше семето, му зборуваше и чекаше. Не беше лесно, но учеше да дише длабоко и да верува. По многу денови, едно утро, од земјата излезе мало зелено лисче. Тимо скокаше од радост. Со време, лисчето стана прекрасно дрвце полно со слатки плодови, најубавото во селото. Тимо разбра нешто многу важно. Добрите работи не доаѓаат веднаш, туку доаѓаат со време. Од тој ден, Тимо повеќе не брзаше. Знаеше дека трпението е како семе. Ако го негуваме, носи најубави плодови. Поука. Трпението ни помага да пораснеме и не наградува со убави нешта. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.